Европската унија се очекува во идната недела да потпише спогодба со Косово со која се отвара патот за пристапување на оваа земја во унијат. Ова го сообшти официјални представници на Европската унија кои изразуваат надеж дека овој потек ќе помогне и во приближувањето на Србија поблиску до Унијата. Има и мислење дека ваквиот чекор би можело да предизвика загриженост кај некои членки на Европската унија кои исто така се соочуваат со внатрешни сепаратистички движења. Шпанија, Кипар, Романија, Грција и Словачка го немаат признаено Косово од неговото цепување од Србија во 2008 година. Сепак тоа не ги спречи овие земји во минатото да дадат нивна авторизација за почеток на преговори со Косово со цел да се спречат националистичките тензии на Балканот. Косово ги заврши разговорите со Европската Унија во јули минатата година околу спогодбата за стабилизација и асоциација, прв чекор на патот кон евентуално членство што носи и економска корист. Оваа спогодба, како што е најавено во Брисел, во наредната недела ќе подпишат шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини и еврокомесарот задолжен за проширување на Унијата Јоханес Хан. Спогодбата ќе стапи во сила од идната година. Подпишувањето на спогодбата ќе зајакне европската перспектива на Косово и ќе помогне за внатрешно стабилизирање на земјата, изјави за новинската агенција Ројтерс, неименуван представник во Брисел. Ова доаѓа и покрај недоволниот прогрес во клучните политички сектори владењето на правото на Косово, вклучувајќи ја и независноста на судството и лимитираните резултати во борбата против организираниот криминал и корупцијата, остануваат главни точки за загриженост, оцени Европската комисија во минато годишниот извештај за Косово. Новиот потек доаѓа и во момент на тензии на косовската политичка сцена, каде што опозицијата спречува работата на парламентот и бара повлекување на договорите склучени со Србија за поголеми областувања на Србите во деловите на Косово, каде што се мнозинство, и со Црнагора за демаркација на заедничката граница. На минатите седници опозицијата активираше солзавец во парламентот и фрлаше јајца врз премиерот Иса Мустафа. Владата, ваквите провокации ги оцени како обид на опозицијата да дойде на власт на недемократски начин. Во Приштина дојде и до протестеот како беше приведен опозицискиот пратеник Албин Курти, кој е активирал солзавец во парламентот. Новиот чекор на Косово кон Европската унија ќе предизвика загриженост и во Србија, која се уште формално Косово го смета за дел од незината територија. За смирување на србската загриженост Брисел по се изгледа е подготвен за известни остапки кон Белград. Уверен сум дека првите две поглавија во преговорите со Србија би можело да бидат отворени до крајот на годинава, вели еден евродипломат за Ројтерс. Покрај Србија, кандидати за влез во Унијата се и Македонија, Црна Гора, Албанија и Турција.